На дневен ред на 53-тата седница на Советот на општина Кочани, одржана во февруари 2021 година, помеѓу 33-те точки се најде и конкурсот за изработка идејно решение за изменување на грбот и знамето на општина Кочани и предлог одлука за формирање на комисија за утврдување предлог за изменување на грбот, односно знамето на општина Кочани. Тоа значеше дека по 10-годишна употреба ќе се менуваат и грбот и знамето. Иако се очекуваше дека тогашната позиција лесно и брзо ќе ја спроведе постапката и ќе ги смени символите, бидејќи беа издвоени и соодветни средства, сепак до крајот на мандатот не успеа во тоа. Па сега сѐ уште се веат старите знаме и грб и се добива впечаток дека на никој не му пречат или барем не му е приоритетна нивната евентуална промена. Во секој случај, помалку или повеќе убави или неубави за општинските символи, на крај граѓаните сами треба да одлучуваат, бидејќи политичарите брзо се менуваат, а граѓаните остануваат.